Здраво! Денес низ неколку чекори ќе ви покажеме како да добиете потврда за регистрирана дејност. Услугата овозможува издавање на потврда изработена врз основа на службена евиденција која ја води Централниот регистар, електронски евидентирајќи ги настанатите промени во правниот субјект, промена на претежна дејност, кои биле доставени и одобрени во Трговскиот регистар и регистарот на други правни лица. Во вашиот веб пребарувач отворете ја страната crm.com.mk. Откако ќе ја отворите страната, кликнувате на копчето „Најави се“. Потоа ги пополнувате вашите податоци за најавување на системот за централизирано најавување на корисници на Централниот регистар на Република Северна Македонија. По завршеното успешно логирање во системот, се насочувате кон систем за електронско издавање на потврди, е-потврди. Ви се отвара почетната страна на системот за електронско издавање на потврди и ви се нудат неколку опции: ново барање, поднесени барања, преземање потврди, извештаи за барања, извештаи за потврди и ја бирате соодветната опција за вас. Во нашиот случај ќе одбереме ново барање. И се отвара страна за креирање на барање. Од понудените опции ги бираме соодветните податоци, односно избираме од бирачкото мени од кој регистар ќе добиеме информација, па потоа го бираме видот на производот, а потоа го бираме начинот на преземање на документот, односно дали да е електронски или хартиен на шалтер да се подигне. Во нашиот случај бираме од регистарот јавни набавки. По завршување на овие активности, преминуваме на внесување на влезни критериуми за пребарување низ базата, односно во нашиот случај внесуваме единствен матичен број на субјектот, ЕМБС. Овде системот ни нуди и помошно пребарување за да провериме дали бараниот податок е во базата пред да го поднесеме барањето. Потоа кликаме на копчето „Зачувај“, со што нашето барање оди во кошничката за плаќање. Доколку се точни нашите податоци, вршиме плаќање за барањето и одиме низ системот за плаќање. За конкретното барање се наплаќа износ од 248 денари.